Дали лекарите, медицинските сестри и болничарите ќе бидат суспендирани од работа или можеби ќе добијат и отказ ако не сакаат да се вакцинираат откако мерките ќе стапат на сила, за сега не се знае. За ова, но и за контролните механизми за вработените во јавниот сектор кои ќе треба на работа да одат со сертификат, негативен тест платен од свој џеп или потврда за прележан ковид, допрва ќе се дискутира во влада, вели министерот за здравство Венко Филипч. Тоа е нешто што ќе го разговараме во неделава која што е пред нас. Ние ова мерка прво ќе ја дискутираме на главниот координативен кризен штаб во понеделник и понатаму на седницата на владата. Денеска искомуницирав и со председателот на Синдикатот за здравство, кој што апсолутно дава поддршка на ова мерка, но исто така го иницираше прашањето, исто како и другиот синдикат УПОС, што со тие кои што ова мерка нема да ја почитуваат. Задолжителната вакцинација на здравствените работници е битна, поради тоа што здравствените институции се тие кои што треба да бидат пример за тоа. Ако пациентите доаѓаат таму и доаѓаат да се лекуваат, тогаш мора да знаат дека луѓето кои што ги лекуваат се целосно вакцинирани. Сепак, додава Филипч, сега не се планираат законски измени со кои би се уредила задолжителност на вакцинација за здравствените работници. Гледаме дека денеска Грција донела мерка да се забрани апсолутно влез во затворени простори без разлика дали на работно место или не на граѓаните кои што се невакцинирани. Се уште нема земја, ниту има препорака од некоја меѓународна институција да оваа вакцина стане задолжителна и влезе во календарот. И тоа е нешто што кога би се случило, а искрено верувам дека тоа ќе биде еден од начините да се излезе од кризата во текот на следната година и ние би го направиле тоа. Но за сега нема такви препораки. Предлог мерките треба да бидат дискутирани на кризниот владин штаб, а за да стапат на сила треба да минат 10 дена откако ќе бидат донесени на владина седница. Во Македонија на располагање се околу 470.000 вакцини. 200.000 од нив се донација од Полска, складирани во Институтот за трансфузиона медицина, кои стигнаа вчера со доаѓањето на полскиот председател. Неговата сопруга Агата Корнхазер Дуда и сопругата на председателот Стево Пендаровски Елизабета Георгиевска денеска апелираа што поголем број на граѓани да се имунизираат.